Makedonija se navija u istorijski moment. I slobodno, ovo je referendum. Ovo je period od makedonska istorija. Može da se sporedi i s oformiranjem na makedonska država 44. godine. Isto su davanje to na nezavisna Republika Makedonija 91. godine. Zato što danas kad ga ostvarujeme ideali, da su ništa na našite predici, danas сме на прага да ги реализираме принципите и очекувањата на која што беше создадена Република Македонија 91. година. Тоа е држава на сите граѓани на Република Македонија. Демократска држава. Држава на солидарност, на слобода и на крајот држава која што ќе биде членка на НАТО и на Европската Унија. Бидејќи нема алтернатива, Македонија затоа цврсто до крајачот води овој пакет. Членството во ЕУ не значи Македонија ние ќе ја земе и ќе ја внесеме нека да нарад. Туку напротив, европските вредности ќе ги донесеме овде. И ќе изградиме систем кој што мора да функционира. Мината и живот на нас и на нашите деца и на нашите деца. И ние треба да носим одлука за тоа што е добро и што треба да направиме добро за държава. Да се бориме до последниот ден, затоа што овој момент за Македонија не задолжува сите нас да истраеме таа бит и да ја гледаме нашата цел, да знаеме дека носиме исправна одлука, дека се бориме за правилни идеи, дека се бориме за напредна економија во држава, дека се бориме за градење на систем, дека се бориме да имаме правда за секој во Република Македонија, да бидеме солидарни едни со други, да си подадеме рака тоа што најмногу е потребно, да бидеме средни и задоволни за убавите работи што ќе направиме за државата, да тагуваме заедно кога ќе има простори за таква една работа, заради тоа што такво единство е потребно на Македонија. Ве повикувам да излеземе масовно на